Баба Деспина е првиот филмски кадар сниман од браќата Јанаки и Милтон Манаки. Во еден кадар од горен ракурс е снимена во Авдела бабата на Јанаки и на Милтон Манаки, Деспина, како преде. Снимката е со времетраење од 1 минута. Филмот е снимен во стандард техника, без звук, во црно-бела техника и на 35 милиметарски филм. Премиерата на филмот била во 1905 година. Домашна работа, предилки, краток, нем и црно-бел документарен филм на балканските пионери браќа Милтон и Јанаки Манаки, направен во 1905 година во Авдела со времетраење од 1 минута. Првично бил именуван Нашата 114-годишна баба Деспина Ткај. Филмот е снимен во стандард црно-бела техника, без звук, 35 милиметарски филм преку Ворик биоскоп, модел 300, Warwick биоскоп, увезен од Лондон, се смета за првиот филм направен на Балканот. Пред семејната куќа во родната Авдела, Гребенско, во тогашниот битолски вилет во два кадра, се снимени група жени, меѓу кои тетките на браќата Манаки и нивната баба Деспина, како подготвуваат волна за предење. Училиште на отворен простор е филм на браќата Милтон и Јанаки Манаки од 1905 година во времетраење од 2 минути. Филмот е снимен во стандард техника, без звук, во црно-бела техника и 35 милиметарски филм. Снимен во четири кадри, на содржинско рамниште филмот прикажува група деца што на отворено, под дрво, се подготвуваат за училиштен час. По молитвата и крстењето се сместуваат во училишните клупи и ја следат наставата. Во 1908 година браќата Манаки снимаат филмови посветени на младотурската револуција. Тие се Дефиле на воен оркестар, Кочии и коњаници, Манифестации со грчки натписи, Манифестации по повод младотурската револуција, Манифестации по повод хуриетот, Парада по повод хуриетот, Турци држат говор на хуриет. Романска делегација во посета на Битола е филм на браќата Милтон и Јанаки Манаки од 1911 година со должина од 2 минути. Снимен е во стандард техника, без звук, во црно-бела форма и на 35 милиметарски филм. Отварање на градска кафеана во Битола е филм на браќата Милтон и Јанаки Манаки од 1912 година во времетраење од 2 минути. Филмот е снимен во стандард техника, без звук, во црно-бела техника и 35 милиметарски филм. Целиот материјал за двоминутниот филм Отварање на градска кафеана во Битола е снимен со статична камера од еден агол и безмалку во една секвенца. Во текот на целото време се прикажува снимка на надворешни скалила по кои слегуваат гости на кафеаната.